Makedonska radio televizija. Vaš javen servis. Vaše pravo da znajete se. Site prašanja, zabeleški, sugestiji podnesete gi na adresa korisnici@mrt.com.mk. Околу 10% од граѓаните во Македонија се соочуваат со некаков вид попреченост. Тие бараат отстранување на сите видови бариери и човекови права кои ги заслужуваат. Зошто првпат се почувствувам дека имам родители? Тоа. Првпат викнав. Мамо, никој па не се викнао така. Секој од нас треба да даде личен придонес во обезбедувањето на еднаква вклученост на лицата со попреченост во сите сфери на обштествениот живот и создавање соодветна средина за нивно, непречено функционирање и достоинствен живот. Мојата желба, всушност, за тој концерт е да имам куче водич кој што ќе дојде со мене на сцената и додека јас свирам тоа ќе седи и ќе ме придружува после концертот и не знам, тоа ми е најголемиот сон, можам да кажам. Попреченоста не е избор, но инклузијата е. Сите сме исти. Не се откажувајте од своите соништа, ако можам да ви послушам како пример. Погледнете ме мене и бидете сигурни дека се е можно. Гледајте приказна во понеделник на МТВ. Програма наменета за целата публика.